Za vaše to utrešno meni, kako pred jadenje, vi predlagame da podgotvite pita delikates. Za podgotovka na ova predjadenje za 4 lica potrebni bi se sljednjive proizvodi. Polovina kilogram juneško meleno meso, 3 jajca, 300 grama koriza pita, 150 grama feta sirenje, 1 glavica kromid, 100 ml gazirana voda, 70 grama margarin, 2 lažice lebni troški, 120 grama margarin, 1,5 lažica brašno, 1,5 lažica mešan začin, 200 ml mleko, maslo za jadenje, sol i crn piper. Potrebno to vreme za podgotovka na ova predjadenje je 80 na minuti. Glavicata kromid sitno je sečkame. Votava na ogan stavame 50 grama margarin. Dodavame maslo za jadenje. На загрената мрсноти доставаме кроми до да се пржи. Промешуваме. Во тенџере на оган ставаме 70 грама маргарин. Откако кромидот ќе омекне во тавата, го додаваме меленото месо. Мешаме со лажица. На загрејаниот маргарин во тенџерето на оган го ставаме брашното да се пржи. Мешаме со жица за матење. Откако брашното ќе се испржи, го наливаме млекото. Мешаме со жицата. Додаваме мешан зачин. Откако месото ќе се испржи, додаваме мешан зачин. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Промешуваме. Тавата ја тргаме од оган. Потоа ги додаваме лебните трошки. Промешуваме. Јајцата ги кршиме, ги додаваме во тавата. Потоа го додаваме фета сирењето. Мешаме со лажицата. Во друго тенџере на оган ставаме 70 грама маргарин. Откако ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Откако бешамел сосот ќе добие потребната густина, и тоа тенџере го тргаме од оган. Со готварска четка со растопен маргарин ја намрсуваме правоаголната тава за печење. Во тавата ставаме една кора, свиткана во големина на тавата. Со четка ја намрсуваме со растопен маргарин, ја попрскуваме со газирана вода. Потоа ставаме уште две свиткани намрсени и со вода попрскани кори. Врзнив нанесуваме половина од филот од мелено месо. Врз филот нанесуваме половина од бешамел сосот. Потоа во тавата редиме две кори попрскани со маргарин и газирана вода. Врзнив го нанесуваме преостанатиот фил од мелено месо. Врз филот го нанесуваме и преостанатиот бешамел сос. Го прекриваме со кора попрскана со маргарин и вода. Во тавата ја ставаме последната кора. Ја премачкуваме со преостанатиот растопен маргарин. Потоа ја ставаме тавата во рерна. Печеме 45 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Ја сечеме питата на правоаголни парчиња. Две парчиња пита деликатес ставаме на чинија за сервирање.
Ukrasuva meso 2 lista zelene salata i 2 četvrtinki domat. Za podgotovka na ova predjadanje nam ni bea potrebni 80 minuti. Со ова јадење, ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг со овошна арома и карактеристична свежина и долг и суфиниш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.